Нашата намера не е императивно да ги донесеме бам 12.000 за почеток минимална плата. Оп, одлука на влада 16.000 денари минимум, па тоа некого ќе го кошта, ќе го уништи. Сакаме да отвориме дебатата, да ја направиме проценките, да се знае каде државата треба да интервенира, за да нема тоа негативен ефект врз одржливоста или профитабилноста на самата компанија, односно да не ја уништиме компанијата, обидувајќи се да стимулираме да даде поголема минимална или просечна плата, на крајот ајде да не постои, да не дава никаква плата. Целта не е таа. Нормално е и компанијата да расте во својот обем, ама при тоа да го мотивираме доволно и газдата, да одели малку похрабро од неговото срце, така да се каже фигуративно, и да сподели со работниците. Во Македонија не може тој што зима 10.000 денари плата и тој што зима 10.000 евра плата да платат исто 10% персонален данок на доход. Тоа не е фер. Механизмот кој што го предлагаме е сите оние што имат примање до 1000 евра плаќаат 10%. Секој оно што има над 1000 евра, пример 2000 евра, за 1000 евра, над 1000 евра што се, значи само за 1000 евра плаќа 18%. Неговаме начин на привлекување на инвестиции под рамноправни услови со домашните компании. Не сакаме да видиме компанија која што добива 8 милиона и 200 илјади евра државна помош годишно, а бруто плати им се 7 милиони евра на работниците. Така можат сите. Зошто да нема рамноправни услови, мотивирачки доволно за сите, барем подеднакво, ако не со причина и повеќе за домашните компании од нивната добивка, па останува овде. Македонија ќе продолжи со политики на привлекување на странските инвестиции. Но јас се надевам да дојде еден Google, еден Facebook, едни огромни компании кои што ќе бидат доволно мотивирачки овде, да дојдат со сериозни импакти и тоа да не се прави со трошење на пари. Туку привлекувањето на инвестициите да се прави со менеджментот на даночната политика.